По завршувањето на потпорниот зид продолжуваат работите на улицата Борис Ефремов во Кочани. Деновиве се работи на трасирање, машински ископ и порамнување на потегот долг 340 метри. Бидејќи станува збор за тежок и висок терен, се изгради голем потпорен зид чија ширина во основата е до 2 метри. Сложената ситуација на теренот го продолжи временскиот рок на работите. Но се надеваме дека наскоро и жителите од овој дел од населбата Варница ќе добијат пристојни услови за живеење, соопшти градоначалникот Николчо Илиев. Борис Ефремов е една од седумте улици што се изградија со средства од буџетот на општина Кочани за 2020 година, во кои се 7 септември, кракот 2 од Искра, 9 мај, Васил Главинов, Крум Вранински и кракот 565 во Лесна индустрија. Паралелно со градежните активности на улицата Борис Ефремов, за бетонирање се подготвуваат пристапни улици во градот и во населените места.